Огромниот пожар кој му се закануваше на Преапското село Подмолу и кој стигна на само околу 300 до 400 метри до самото населено место е локализиран и на повеќе места изгаснат. Но сепак жителите ќе стражарат цела вечер за да случајно истиот не се повтори. Но сега опасност постои за околните села Лопатица и Бонче, каде што се префрли огнот. Во гаснењето учествуваа мештаните и екипата на територијалната противпожарна единица од Прилеп, кои што се трудеа со крајни напори, затоа што не располагаат со доволен број на човечки кадар, ниту пак со соодветна механизација и теренски возила. Доцна попладне во жителите беа преплашени. Има цистерна што стои до таму близко до селото го штити. Пожарникари има неколку души, ама не може да се гасни пожаро. Веројатно со нисо пожарна не може со цистерна, осем хеликоптер нешто, а многу близко до селото и многу е критична состојбата. Не, ветро не ни помага и тој многу. Ни го тера гасниме, пак ни поновува по нас. Има и противпожарни екипи тука гледаме. Ни помагаат само. Сето е залудно, да речам, малку сне луѓе тука. Ни треба поголеми екипи за да можеме нешто да се справиме со овој оган. Како и самите што видовте, мислам дека е стварно застрашувачки. Пожарот започнал пред 4 дена кај селото Крушевица, кое што се наоѓа на десетина километри од тука, и поради ненавремената интервенција стигнал до селото Подмол, а сега и до населените места Лопатица и Бонче. 4 дена еве гори пожаро, никој не се занишува со глава да дојди на лице место да види, ако ќе дојдат избори, сите бараме вака, бараме онака, а сега никој не гледа кај сме, во каква опасност ние се наоѓаме во село Подмол. Значи има мали деца, се плашат, огно е дојден до селово, луѓево, сточарството, сето е катастрофа голема. Од противпожарната бригада од Прилеп рекоа дека утре ќе побараат состанок на кризниот штаб на општина Прилеп и активирање во гаснењето на вработените од јавните предпријатија.